Мојата совест и патриотската должност ме натераа да искористам оваа историска можност за решавање на спорот за името, рече грчкиот премиер Алексис Ципрас во обраќањето, отворајќи ја дводневната расправа за доверба на владата. Застанете пред вашата совест и пред интересот на земјата и одлучете дали имате доверба во оваа влада, порача Ципрас, бранејќи ја одлуката за постигнување на договорот од Преспа. Промената на власта кај нашиот северен сосед беше одлична можност и за Грција и нашиот сосед за решавање на децениските историски, политички и дипломатски проблеми. Сигурен сум дека направивме вистинска работа, зашто патриотизмот не е да се мразат другите земји, туку да се сака собствената татковина. Во однос на разединувањето со Каменос, само ќе речам дека имавме политички и идеолошки разлики кои не мораа да доведат до неизбежна опција, тој да ја напушти владата. Лидерот на опозицијата Мицотакис жестоко реплицираше, рече дека Ципрас и Каменос направиле само фиктивен развод за да се постигнат политички интереси. Без разлика како ќе заврши утрешното гласање, вели Мицотакис, гласот за довербата не го даваат партиите, туку грчкиот народ на избори. Денешната дебата всушност е последниот чин на 4-годишниот театар кој го играат Ципрас и Каменос, кои имаат три цели. Сириза да се одржи на власт уште неколку месеци и да се ратификува штетниот договор од Преспа. Господине Ципрас, политиката за вас е бизнис. На Скопје му дадовте македонски идентитет и јазик. Кога тоа било дел од националните линии? Гласањето за доверба се очекува да се случи утре вечер околу полноќ. Математиката на Ципрас вели дека веќе го има обезбедено потребното мнозинство. Откако пратеникот на река, Спирос Данелис, денеска беше исклучен од партијата, а со тоа и официјално се потврди дека тој ќе пополни дупката од 6 пратеници, колку што му се потребни на Ципрас да преживее. Од вчера е веќе известно дека на 145-те пратеници на Сириза ќе се придодадат и четворица на партијата на Каменос. Василис Скокалис, Елена Кундура, Танасис Папахристопулос и Коста Зурарис, како и независната пратеничка Катерина Папакоста.